Нови образовни профили во средните стручни училишта во Тетово. Ова е одлуката на Министерството за образование и наука за новата учебна година. Целта е зајакнување на квалитетот на средното стручно образование. Веќе е подготвен предлог планот за запишување на ученици. Со профилизирањето на средното стручно образование се заокружува целиот циклус за задоволување на потребите на учениците, вели Ахмед Ќазими, раководител на секторот за јавни дејности. Како новитет за оваа учебна година се разгледува и предлогот од Министерството за образование и наука за воведување на нови образовни профили, претежно во средното стручно образование. Имаме предлог од приближно 80 образовни профили, за кои што веќе почнавме една јавна расправа во образовните кулоари и ќе имаме и јавна расправа и со претставниците од средно стручно образование, од Министерството за образование и наука и со училиштава и зависно од тоа кои ќе бидат прифатени од овие понудени образовни профили, тие ќе бидат во конкурсот кој што е предвиден за оваа учебна година. Има многу атрактивни образовни профили кои што мислам дека ќе бидат од полза за учениците кои што го завршуваат основното образование. Новите образовни профили, односно вештини, ќе ги задоволат потребите на пазарот на трудот. Ние во медицинското образование го предложивме профилот кој што е болничар, неговател за возрасни лица, кои што ќе бидат дел од овој конкурс. На пример, во електротехничката струка имаме електромеханичар за електроника и телекомуникации. Во земјоделската, ветеринарната струка имаме градинар, цвеќар, сточар, пчелар, потоа лозар, овоштар. Имаме вештини како што се за фризер, неговател и воспитач за деца до 3-годишна возраст. За хемиско-технолошките и за преработувачката индустрија имаме стриктни дефинирани профили кои што се за оваа индустрија, за градежништвото кое што е многу развиено во општина Тетово. Се профилизираат сите потреби кои што се и на економијата и на бизнисот за малите и за средните претпријатија во општина Тетово. Значи, оние што се насочуваат за средно стручно образование, веќе ќе имаат можности да се обратат за стриктни профили кои што се по потребите на населението и на индустријата. Од секторот за јавни дејности информираат дека се во тек сите анализи за тоа кои образовни профили би се вовеле во новата учебна година во средните стручни училишта во Тетово. Ние ги разгледуваме сите оние мислења кои што ни доаѓаат од квалификувани стручњаци од оваа проблематика, ги земаме мислењата на вработените во училиштава, разговараме и со бизнис заедницата, со социјалните партнери, се да со воведување, ако ќе се воведат некои од овие профили во средното стручно образование, да се збогатува овој степен на образование. Оваа година, вкупно 2098 ученици од општина Тетово го завршуваат основното образование.